Ова недела во Женева се одржа глобалниот форум за бегалци, состанок на високо ниво на влади, меѓународни финансиски организации, водачи на бизниси, хуманитарни и развојни чинители, бегалци и представници на граѓанското општество. На глобалниот форум за бегалците представници од владите и други засегнати страни дадоа преку 770 заложби за поддршка на бегалците и заедниците во кои тие живеат. Заложбите се во областите како вработување, образование, нови политики, финансии и така натаму. Во блиска иднина се очекува дополнителна заложба, а поставени се индикатори да се мери напредокот. Состанокот на кој се разгледува статусот на заложбите ќе се случи за 2 години. Република Северна Македонија придонесе кон оваа глобална иницијатива за солидарност во 3 заложби: воспоставување систем за заштита од сексуални и родово базирано насилство согласно Истанбулската конвенција која вклучува и заштита на бегалците и барателите на азил, решавање на повеќе годишната состојба со преостанатите бегалци од Косово, преку давање долготраен правен статус во државите за кои тие се квалификуваат и зголемување на капацитетот за заштита на баратели на азил и лицата меѓу меѓународна заштита преку заекнување на управувањето во случај на азил. Представничката на УНХЦР во Северна Македонија, госпојата Моника Сандри, изјави дека владите покажаа вистинска солидарност преку конкретни заложби на глобалниот форум за бегалци што се одржа во Женева оваа недела. Срекна и благодарна сум што владата на Македонија уште еднаш се придружи кон глобалното движење на солидарност со бегалците, доставувајќи 3 важни заложби што ќе имаат директен и моментален позитивен ефект врз животите на бегалците, нивното справување и подигање на стандардите за заштита на бегалците во земјата. Заложбата да се реши ситуацијата на околу 70 семејства бегалци од Косово по речиси 2 децении раселеност ќе им овозможи да си го повратат достоинството и да придонесат кон заедницата во која живеат, а во исто време ќе ги унапреди стабилноста и помирувањето во регионот. УНХЦР продолжува за соработката со Македонија и да се осигури дека ниту еден човек нема да биде изоставен, рече Сандри.